Започна самитот ЕУ-Западен Балкан во Брисел. Се очекува состанокот на европските челници со лидерите од регионот да даде појасна слика за перспективата за членство на земјите од Западен Балкан. Состанокот го следи колегата Александар Видиновски, го вклучуваме во живо од Брисел. Александар, самитот е веќе во тек, што ќе биде во фокусот и што може ние како држава да очекуваме од истиот? Дефинитивно, Борче, ние можеме само уште еднаш да ни биде потврдено дека без промена на уставот, дека не можеме да очекуваме отварање на кластерите и секако да добиеме уште една критика или препорака да поработиме малце на борбата против криминалот, на зајакнувањето на правната држава и сите тие реформи кои што треба да ги имаат сите оние земји кои што сакаат да бидат некогаш дел од Европската унија, како што најве во јавувањето во 15 часот, пред изјава даде премиерот Димитар Ковачевски пред околу 2 часа, практично тој тоа го потврди дека очекува овдека да биде повторно, дека без уставни измени почеток на преговорите нема, кажа дека доколку државата била, додека политичарите изградиле единство, доколку биле веќе донесени уставните измени, сега ќе било констатирано само дека државата ќе ги отвори првите кластери. За жал тоа нема да се случи, меѓутоа секако тој е оптимист дека тоа некогаш во иднина ќе се случи, вели дека практично неуспехот на изгласување на уставните измени дефинирала два блока, тој ги нарекува проевропски и антиевропски блок, како и да е, можеме да ја чуеме за вовет изјавата негова. Прво, Северна Македонија и Албанија заедно го започнаа скрининг процесот пред една и пол година. И секоја земја согласно со своите перформанси, согласно со своето согласено со Европската унија, напредува во процесот на европската интеграција. Јас сум човек кој што ги поддржува европските интеграции на сите држави од Западен Балкан и затоа им посакувам на сите успех во нивниот пат кон целосно интегрирање. Во самите предлог за клучоци стои дека што Македонија тие амандмани ќе ги донесе во собранието, каде што и ги повикува сите политички актери, дека веднаш ќе биде одржана втората меѓувладина конференција. Значи, се оно што јас го зборувам во текот на изминатите години и половина, се потврди како точно. И се потврди уште нешто како точно, дека во нашата држава имаме два блока. Еден европски блок, кој што се залага за интеграција на државата во Европската унија, и имаме втор блок, кој што токму денес се гледа дека работи против интеграцијата на земјата во Европската унија, а претходно работеше против интеграцијата на земјата во НАТО. Така да, позициите се денес многу јасни. Предлог за клучоците се многу јасни. Ние секако дека ќе продолжиме со реформите, а процесот на уставни измени е процес кој што ќе продолжи, кој што е неминовен и кој што на крајот ќе резултира со успешно завршување на тој процес, успешно завршување на преговорите и да станеме земја членка на Европската унија. Практично и од изјавата на Ковачевски може да се насетат контурите на распетот на тоа дали Македонија и Албанија ќе бидат раздвоени на патот кон Европската унија, ако се земе предвид дека од Брисел изминативе денови стигнуваат пофалби за Албанија за длабоките реформи во судството кое што ги спровеле, за сериозната борба против корупцијата и најавите дека Грција ќе ги трне заканите за вета кон Албанија, сосема известно дека Тирана набрзо ќе ги отвори првите кластери. За нас секако останува да почекаме да видиме што ќе се случува во иднина со уставните измени, како единствена преостаната пречка за отварање на преговорите. И да, го пропуштивме ние тоа што ни беше нудено од Брисел како можност со завршувањето на скринингот да ги отвориме првите поглавја доколку беа донесени уставните измени, меѓутоа од Брисел и во оваа декларација која што ќе биде вечерва претпоставувам усвоена, се вели дека без никакви одложувања, без никакви дополнителни услови, кога и да било Македонија ги донесе уставните измени, ќе го продолжи својот евроинтегративен пат. Тоа во реалноста значи сега и покрај тоа што не се донесени, доколку во јуни некој друг парламентарен состав ги изгласа, државата по автоматизам ќе ги продолжи преговорите со Европската унија. Меѓутоа сега говориме само за почнување на евроинтегративниот пат. Од друга страна, ова е патот што треба ние да го изодиме, меѓутоа има и Брисел свој пат што треба да го изоди. Се отвара голема и внатрешна дебата тука помеѓу 27-те земји членки на Европската унија за тоа каков е капацитетот и интересот на Европската унија за примање на нови земји членки.
известувавме вчера анкетата помеѓу европјаните дека само 20% од нив сметаат дека земјите од Западен Балкан, сега ориентациону говорам, треба да бидат дел од Европската унија, меѓутоа треба да се реформира самата Европска унија, да има можности во иднина да прима нови земји членки. Тука се секако државите од Западен Балкан, меѓутоа и Молдавија и Украина, кои што, еве народски кажано, грабат кон Европската унија, барем така вилат овде дека во Брисел и покрај тоа што повеќето знаат дека тоа се работи за политичка одлука на Брисел да ѝ даде шанса на Украина и на Молдавија да продолжи напред. Челниците на Европската унија што се дел од овој самит овдека и дадоа свои изјави, кажа дека државите од Западен Балкан мора да спроведуваат реформи доколку некогаш сака да бидат дел од Европската унија. Значи не станува збор само за во нашиот случај за отворањето на уставот и внесувањето на Бугарија, тоа е секако за почеток, меѓутоа државата некогаш реално да стане членка на Европската унија, ќе треба да направи длабоки реформи кои што за жал според извештот на Европската комисија за сега не ги гледаме. Тоа не зависи не е само за Македонија, туку и за другите земји аспиранти за членки на ЕУ. Гледаме дел од изјавите на европските челници. Enlargement is a merit-based process. This is what we will explain once again to our friends in the Western Balkans. But there are geopolitical circumstances that we must take into account. And you know my personal opinion, my personal commitment. I think that we must be ready by 2030. This is a clear ambition, a strong ambition, and it requires a lot of efforts on both sides. For me, enlargement is a precious, a fundamental issue. We have commitments with many people for too long, and we have to speed up and deliver. Afterwards, we have a work in order to adapt our institutional working in order to work better with more than 27. But it is our problem. What we have to do is to deliver in our promises and avoid frustration and fulfill the expectation that has been created. The more aligned they are with our foreign policy, the greater security challenges they are facing, like cyber attacks, and that's why we have to increase their resilience. And one of the deliverables of this summit will be the announcement that we will provide an additional 2 million euros in order to strengthen the resilience of North Macedonia, Albania, Монтенегро. Така, говорејќи за перспективите на земјите од Западен Балкан, а според аналитичарите овде во Брисел треба да се земе предвид изборите за Европскиот парламент кои што ќе бидат следната година, истравувањата на определени политички центри овде во Брисел за подемот на оние партии кои што скептично гледат на проширувањето на Европската унија. Следната година ќе имаме нов состав на Европскиот парламент и засега нема јасна слика колку новите европратеници ќе бидат наклонети кон проширувањето на Европската унија. Ова секако директно заверси и евроинтегративниот пат на Македонија, меѓутоа и на сите други земји кои што сака да бидат дел од Европската унија. Јас пред малку имав можност да разговарам тука и со мои колеги од Холандија, кои што ми кажа една навистина интересна информација е тоа дека има голема дебата сега во Европската унија за тоа колку ќе чини самото проширување и колку европските даночни обврзисти одвојуваат пари за помош на Украина, меѓутоа и за Газа. Велат дека од следната година земјите членки на ЕУ ќе треба да почнат да ги платат долговите кои што се огреме милијарди, кои што се направени за време на ковид кризата и дека едноставно Европската унија не може во оваа фаза да издржи да ги враќа тие долгови, да помага финансиски во Украина со огромни средства и да дава огромна помош за проширувањето на Европската унија. Меѓутоа, секако за Брисел е стратешки важно во понатаму да се зголемат земјите членки, односно да има проширување, така што сакам ова го кажам во насока на тоа дека овде во Брисел има внатрешна голема дебата за тоа како и со која динамика треба да се одвива проширување. Остануваме ние овде во Брисел утре, за околу 11 часот, ако не се лажам, има најавено и пресконференција на премиерот Димитар Ковачевски, кој што ќе ни ги кажа сите детали за тоа што и како било разговарано овде во Брисел, имајќи во предвид дека ќе има и повеќе билатерални средби. Александар Видиновски, за вестите на Канал 5 во живо од Брисел околу самитот ЕУ Западен Балкан. Ти благодарам.